Нашиот хал. Нашата состојба зависи од човекот која гледна точка ја гледа. Меѓутоа, како и да е, не е на задоволно ниво. Ние бараме другите да бидат праведни, а ние не сме праведни. Ние сакаме другите да се муслимани, а ние не сме вистински муслимани. Кажува шејх Мухамед Ратиб Набулси, еден пример, и вистинит пример, жив пример. Родители од Сирија го пуштаат дете на студии во Германија. Родители кланјачи, намазджи, хаджи и така натаму. Последно известно време, синот им пишува писмо, секако дека ова било во поранешно мало време, не во денешно време, бидејќи денеска медиумите, интернетите го направија своето. Вика, бабо и мајко, најдов девојка, сакам да се жена. Меѓутоа има една пречка. Таа пречка е, таа е христијанка. Таа е католика. Католинка. Значи, католик. Му враќа одговор, бабо аджија и мајка, не доаѓа во обзир. Не доаѓа во обзир. Ние сме муслимани. Да наеме образ да излеземе во село, во град, син не соженен со христијанка, не. Тоа не доаѓа во обзир и халал не ти правиме. Мајка вели, млеко што ти го јам доено, не ти го правам халал. Под еден услов, ако таа прими ислам. Младичот потрча кај таа девојка христијанка и вели, јас ќе се оженам со тебе, меѓутоа да примиш ислам. Тие луѓе се паметни и мудри. Не се како нас брзоплети и со задни намери. Или не е проблем. Ја не сум против вера, меѓутоа како да бидам муслиманка, кога не знам ништо од исламот. Дај ми неколку книги да читам за исламот, дај ми рок 6 месеци да го студирам исламот, па ако видам дека е хаир добро, зошто да не прифатам. Оди овој младич во исламски центар, купува исламски книги на германски јазик и ги носи на таа девојка. 6 месеци рок да ги чита, да студира и да му даде одговор. После 6 месеци оди кај неа, вели, како е резултатот? Каков ќе биде одговорот? Рече, да. Одговорот ќе биде да. Јас ќе примам ислам. Тој почне да се ради, да скока. Меѓутоа, нема да се мажам за тебе. Чекај, како сега? Ќе примиш ислам, а не се мажиш за мене? Да. Бидејќи оно што го пишува во книги е ислам, а во тебе не гледа муслиман. Ти пиеш алкохол, ти коцкаш. Не си чесен, не стоиш на збор. Ја сакам да се оженам за муслиман. Ама муслиман како што е во книгите, а не како тебе. Чао, пријатно. Тука завршува овој случај. Ова е денеска наша состојба. Ние го имаме исламот во книги. Ние денеска го имаме исламот во хартија. И во уста, на фалење. Меѓутоа не во дело. Ова е нашиот хал. Пошто луѓето немаат сабор и морам да брзам, бидејќи некој им вика, оќе држи дерз, друг вика, не е долго. И човек нагоре високо, надоле длабоко и не знае што да прави. Али тебе кълтор Аллах, ва ма тауфики илля билля. Се подпираме на Алле, от Алле очекваме спас.